Да се биде родител е најважната работа која може да ја имате. Таа трае доживотно. Ниеден родител не ги знае сите одговори. Не постои ни еден начин кој ќе биде универзален и ќе им одговара на сите родители. Родителството бара разбирање, фантазија, упорност, енергија, знаење и трпеливост. Исклучително важно е и не треба родителите да се вадат на тоа дека работат по цели денови затоа што ние сме родители, нели сите. Со самото тоа што сме родители, ние ја зимаме со себе и најголемата обврска на светот, најтешката и најубавата работа во исто време. Не смееме да дозволиме времето за работа или за кариера да ни го попречи она време со кое што треба да го поминуваме со децата. А токму културните настани, оние семејни концерти, представи, книжевни промоции, се нешта каде што семејствата се соединуваат и мислам, од тие настани децата имаат огромен придонес. Во буквална смисла на зборот го градат сопствениот карактер, не е она само што генетски го наследуваме, сочувствуваат со ликовите, дали е тоа книжевна промоција, дали е театарска представа или музичка, сеедно. Ја развиваат емоционалната интелигенција, што е многу важно за понатамошниот животен тек на секое дете. Многу е важно и она што ќе се случува од како ќе заврши тој настан, дали е представа или музика. Многу е важно родителите да се посветат на настанот преку прераскажување на истиот настан, односно прашувајќи ги децата како поминале, што виделе, што почувствувале и заеднички да го восприемат не само во рамките на настанот, туку и отпосле. Да го восприемат и емотивно, но и интелектуално. Она што ќе го научат на представите, потоа ќе им донесе во животот многу големи придобивки. Ако не читаат книга, ќе ја прочитаат таа книга звучно или визуелно. Ние мораме децата, барем додека се мали, додека не преминат во оној транзицијски период на адолесценција, мораме да ја им посветиме внимание токму соочувајќи ги со во наводници нереална, а всушност реална ситуација која што се случува од другата страна на сцената. Секако родителот е тој кој што првиот би требало да забележи дали детето има некаков талент конкретно за уметност или дарба, но има многу ситуации кога тоа се случувало и кога наставникот тоа го забележува на часовите по музичко-ликовно или не мора да е врзано со уметност, нели? Но важно е да се препознае на време, родителот да го следи фокусот на детето, каде е неговиот интерес, кон што сака најмногу да се насочува и тука да работи, да се фокусира, да се сконцентрира на таа одредена проблематика, да ја кажам. Пример, ако е талентираност за пијано, да вложува во тоа. Не е важно дали детето понатаму ќе стане пијанист или режисер или актер или спортист, но ако во одреден период детето го сака тоа и изразува огромна желба, а при тоа може да се види талент, да се воочи на некој начин талентот, треба да го негува. Родителот треба да биде тој кој што ќе се бори за да го негува детето тоа во себе. Кога стануваме родители, ние мораме да бидеме жртва, да се жртвуваме за своите деца, бидејќи кој ако не родителите. Децата всушност па и не само децата, сите ние кои што ги имаме родителите се уште живи, на која и возраст да сме, нас родителите ни се потпора до крајот на животот. Па и самите родители, ние сме деца. Не смееме да си дозволиме ниту еден родител да му биде предност нешто друго. Првично предност не се децата и она што се случува внатре во семејството, воспитувањето на децата, дружењето со нив, едукацијата, образованието, забавата пред се и забавата, другарувањето. Јас сум сега мајка на ќерка ми има 20, син ми 16 и двајцата го погодија тој адолесценски период, најтешкиот период, да кажам, за еден родител. Јас секој втор ден си го поставувам прашањето дали сум добар родител. И си го давам истиот одговор, па добро родителство не постои, односно ние немаме школа за добро родителство. Родителството се учи заедно со растењето и развојот на децата. Колку и да ние гледаме или слушаме експерти во однос на ова прашање,
сепак додека не го почувствуваме лично на своја кожа тоа родителство и сите оние стравови, жртви и предизвици низ кои што поминува еден родител, бадиела ни е додека искуствено не го доживееме. Многу родители се загрижени колку денешниот свет е безбеден за нивните деца. Предизвиците и притисоците со кои се соочуваат родителите денес се големи и предизвикуваат загриженост, а понекогаш и огромен стрес. Сите сакаме да бидеме најдобри родители. Како родители почнуваме со многу идеи за родителството. Меѓутоа, понекогаш работите не одат како што сакаме. Понекогаш се чувствуваме заглавени во шема, одговарајќи им на децата дека нешто не сакаме, без да разбереме зошто тоа се случува. Како и нашите деца, нашето животно искуство не прави она што сме. Ние ги добиваме нашите идеи за децата и родителството од многу извори околу нас, вклучувајќи ги нашите родители, семејството, пријатели, градинката, училиштето, професионалците и медиумите. Денес живееме во едно прединамично време, кое често знае да биде силен товар. Светот во кој што живееме денес е брз, современ. Имаме нови концепти на современо родителство. Во овој нов концепт на современо семејство, современо родителство, најмногу што ни фали е време. Токму тоа време е многу важно за да направиме добар однос родител-дете. Често сме физички отсутни од домот, но тогаш и кога сме присутни во домот поради секојдневните обврски, може и ментално да сме отсутни, така да сме тука квантитативно, но во суштина не сме тука за детето и за потребите во домот. Многу родители чувствуваат дека детството им се скратува и дека децата растат премногу брзо во денешното општество. Затоа треба да ја разбереме важноста на времето како ресурс од аспект на семејните вредности. Ако сакаме да бидеме добри родители или добри брачни партнери, неопходно е да одвоиме семејно време. Време кое што ќе го посветиме само за семејството, тоа значи време без телефони, време без одговарање на мејлови, време каде што ќе бидеме присутни тука и сега, само за нашите членови во семејството. Меѓутоа, тоа во пракса е многу тешко да се реализира. Од една страна треба повторно да работиме на свеста на семејните членови, колку е важно семејното време. Некако во овој современ свет забораваме да се свртиме кон оние кои што ни се највредни, кон оние што ни се најблиски, кон семејството. Слободното време често пати, како што веќе споменав, го користиме во дигиталниот свет. Се лутиме на децата, меѓутоа ние сме огледало на децата, така да ние возрастните често пати нашето слободно време го поминуваме апсолутно неквалитетно на дигитално, на тие социјални мрежи. Меѓутоа, за да зборуваме за баланс помеѓу семејството и работата, не е доволно само да го јакнеме свеста за важноста на семејството кај возрастните, кај родителот, туку треба да ја јакнеме свеста кај работодавачите. Работодавачите треба да знаат дека треба да го почитуваат семејното време, односно да не даваат работни обврски, ангажмани по завршување на работата, да го почитуваат и викендот, време кое што е наменето само за семејството. Некако во последно време нас викендот ние да ги надополниме оние обврски работни кои што сме ги заостанале во текот на неделата, а никако да се посветиме на тоа што навистина треба да се случи. Да, значи треба да имаме баланс помеѓу работата и семејството. Теорија тоа звучи многу лесно, меѓутоа пракса е многу тешко стварлива во една ваква динамична средина. Родителите наидуваат на потешкоти и на повеќе полиња, додека се обидуваат да ги исполнат растечките барања и на работа, но и дома како родители. Времето, значи, една од компонентите. Друга компонента која што сметам дека е важна е хроничниот стрес, притисокот кој што секојдневно го чувствуваме во ова брзо општество, се одразува врз нашето ментално здравје. Константно сме под стрес, тој стрес се одразува врз родителството, односно врз можноста да искажеме нашата родителска топлина и да сме емоционално присутни во семејството. Трета компонента која што е исклучително важна е тенденцијата да сме совршени родители. Живееме во дигитален свет, дигитална ера, постојано сме на социјални мрежи, на Инстаграм, Фејсбук, постојано гледаме слики какво е во суштина родителството некаде, односно ни презентираат совршено родителство кое не постои. Совршени мајка, татко, совршено облечени, на совршено место, едноставно ни нудат некој идеал кој што е во пракса неостварлив. Не тешко остварлив, туку воопшто неостварлив. Што значи тоа за родителството? Тоа значи дека ние чувствуваме чувство на вина, дека
не успеваме да ги реализираме оние најважни задачи кои што ни се дадени нас, односно да бидеме добри родители. Родителството е навистина тежок и сложен процес, полн со предизвици и постојано правиме грешки и учиме во текот на родителството. Ние прв пат стануваме родители, веројатно најмногу учиме кога сме родители на првото дете. Тоа прво дете е најмногу изложено на нашето незнаење, на нашите обиди да сме добри родители. Прв пат сме родители на мало дете, прв пат учиме како да го нахраниме, да го пресоблечиме, како да понудиме утеха, љубов. Само што сме фатиле некој ритам, тоа дете станало предучилишно, тргнало на градинка, па на училиште. Кога мислиме дека сме фатиле терк, веќе сме влегле во адолесценција, кога многу работи излегуваат од колосек. Така да родителството е тешко, полно со предизвици, меѓутоа родител кој што прави грешки, научи од грешките, е добар родител кој што ќе одговори на потребите на детето. Често родителите немаат доволно време да минат со децата, иако ја разбираат потребата за тоа. Се создава притисок дека не може да ги исполнат очекувањата на децата. Квалитетно поминато време со децата е она што се брои. Колку и да сме квантитативно присутни со детето, ние сме покрај детето, не со детето. Значи, за да направиме една добра интеракција, една добра основа за емоционален развој со детето, мора да имаме квалитетно поминато време. Меѓутоа не е доволно само 30 минути, да речеме квалитетно поминато време и со тоа да го замениме нашето континуирано отсуство. Така да квалитет наспроти квантитет, но во континуитет. Сега клучното прашање тука би било што значи континуитет, колку време треба да сме присутни. Тоа зависи индивидуално, зависи од индивидуалните потреби на детето, меѓутоа најчесто е врзано со календарската возраст на детето. Малите деца имаат поголема потреба од континуирано квалитетно време поминато со родителите, за разлика во споредба со повозрастните деца. Има една многу убава теорија за емоционално поврзување помеѓу родителот и детето. Според таа теорија, основата за емоционално поврзување е веднаш после раѓањето на детето до 18-тиот или до 24-тиот месец на детето. Тоа што се случува во оваа рана фаза, колку родителот е достапен за детето, колку одговара на неговите потреби, на плачот, колку му пее песнички, кога ли му покажува љубов и така натаму, е основа за она што ќе се случува во емоционалниот развој понатаму. Како детето емоционално ќе се развива, како ќе се развива емоционалната однос помеѓу родителот и детето, па дури и пошироко каков партнер ќе бира, каков родител ќе биде и така натаму. Значи клучот е она што се случува во раната фаза. Тогаш најмногу треба континуитет и квалитет. Многу родители се чувствуваат изолирани и осамени, одсечени од важната поддршка од семејствата и пријателите. Па често тоа го проектира во својот однос со децата, занемарувајќи го нивниот плач и нивните потреби. Многу често може да слушниме кај младите мајки и младите татковци, плачи детето, стави го нека плачи, ќе доплачи, ќе се смири. И навистина, детето ќе доплачи, ќе се смири и нема да ја бара интеракцијата на мајката. Но каква порака ние праќаме? Ти можеш да плачеш, но јас не одговарам на твојот плач, не одговарам на твојата потреба и со текот на време детето ќе свати дека неговиот родител не одговара на неговите потреби, па ќе прекине да го бара. Тоа ќе се смири, но тоа е основа на неадекватна емотивна поврзаност. Тука имаме квантитет, немаме квалитет. Нашите сопствени потреби или чувства може да доведат до непредвидлива реакција наместо реакција која соодветствува на ситуацијата. Тоа честопати може да доведе до ситуација во која родителите и децата се чувствуваат отуѓени еден од друг, секој чувствувајќи се лут, навреден или неразбран. Грешките во родителството не треба да се игнорираат, туку треба да се прифатат како лекција со поука. Кога родителот е често отсутен од семејниот систем или од родителскиот систем, сака да го надокнади своето отсуство, но многу е важно како. Погрешни начини се материјално обезбедување на работи кои што во други услови не би ги обезбедил, купување на играчки, дигитални уреди, давање на дополнително време на дигитални уреди, една од честите грешки кои што ги прават родителите, како и поместување на граници. Дозволуваме работи да прават кои што инаку не би ги дозволиле. Така сме во коализија, сме спротивни на самите родителски стандарди кои што сме ги поставиле претходно. Си го уриваме собствениот авторитет како родители, но многу често го уриваме и авторитетот на другиот родител. Тој поставува едни стандарди, па сега ние сакаме да го надополниме нашето отсуство, дозволуваме работи кои што сме се договориле да не ги дозволуваме, кои понатаму водат и до проблеми во брачниот систем. Парадоксално е тоа што чувството на вина и погрешниот начин на доместување на ова чувство на вина
ќе предизвика поголем хаос од самото отсуство. Доволно е за да се надомести во отсуство, да се замени со присуство. Може би извинување за отсуството и надомести со понатамошно присуство во родителскиот систем. Стресот е нормален дел од родителството. Стресот во мала мерка е корисен и може да ни помогне да се концентрираме и да ги извршуваме работите. Преголемиот стрес може да биде проблем и да доведе до чувство на безпомошност, страв и фрустрираност. Ние можеме да ја изгубиме способноста да бидеме флексибилни, ако сме под стрес, уморни, лути или фрустрирани. На децата им е важна поддршката и припадноста. Да биде присутен тогаш кога може, меѓутоа да биде присутен, вистински присутен, да возможи афекција, емоционална топлина, емоционална сигурност и многу е важно да биде да биде константен, односно детето да знае дека тогаш кога ќе има потреба од својот родител, ќе се јави, ќе го побара и тој е тука за него. Тоа што знае дека расти во средина во која што е прифатено, сакано, има чувство на припадност и дека ако нешто има потреба од тој родител ќе биде тука. За да се опуштите, слушајте музика, читајте книга, појдете на прошетка, дури ако е тоа и за 10 минути. Разберете од каде доаѓаат чувствата на стрес и најдете мали, реални чекори со кои ќе го намалите стресот. Обидете се да бидете организирани, поставете рутински активности за вас и децата и придржувајте се кон нив. Завртете се кон она што навистина е важно за вас и вашето семејство и дајте им приоритет на тие работи. Дајте си дозвола да не бидете перфектни. Избегнувајте да ги пренесувате вашите фрустрации и стрес врз децата. На сите ни се случило да направиме или кажеме работи на децата, кои обично не би ги направиле. Во ред е да им се извините на децата и да признаете дека сте погрешиле. Најдете време само за вас и вашето семејство. Разговарајте со вашиот партнер, семејството или пријателите за вашите греши. Споделувањето на искуствата ќе ви помогне да се чувствувате помалку осамени. И да, идеални родители нема. При тоа, никогаш не заборавајте на важноста на комуникацијата. За едно семејство да биде стабилно или функционално, многу е важна комуникацијата на семејните членови, јасна комуникација, јасен меѓусебен однос, многу се важни правилата. Децата сакаат правила, убаво растат кога имаме правила во процесот на растење, кога имаме јасно поделени улоги, кога се знае кој е родителот во семејството, кои се децата во семејството. Во исто време, функционално семејство, освен што има правила, од друга страна е флексибилно кога се јавува некој проблем. Го решава проблемот, разговара за проблемот, го валидира. Тоа е во суштина разликата измеѓу функционални и дисфункционални семејства. И кај двете има проблеми, со тоа што во функционалното проблемот се решава, се разговара на конструктивен начин, а кај дисфункционалното проблемот предизвикува само дополнителна дисфункција, дополнителен раздор во системот или ги става на површина работите на кои што треба да работиме во иднина. Што значи да се биде добар родител денес? Да се биде добар родител не значи да се биде совршен родител. Добар родител е оној родител кој ја поставува јасни граници, кој гради јасен однос со своето дете, позитивен однос, односно се води кон некои вродени, инстинктивни начини на кои ние се поврзуваме со нашите деца, но и при тоа знае да научи и знае да стекне некои вештини како да се подобрува низ животот и како да ги менаџира ситуациите од секојдневието. Го споменавте оној мит за совршен родител кој што честопати ни се сервира преку социјалните медиуми. Впрочем, имаме впечаток дека секако да е еден филм и се да е безпрекорно. Но во суштина во животот баш и не е така. Совршениот родител не постои затоа што сите ние имаме еден куп обврски, еден куп предизвици со кои што сме соочени, а на крајот треба да се справуваме и со емоции, треба да се справуваме и со грешки. Да, и навистина е така, значи совршен родител не може да се каже дека постои како концепт, затоа што ние денес и во минатото сме поттикнати од многу притисоци. Во денешно време повеќе се социјалните медиуми и луѓето со кои контактираме, а во минатото можеби биле нашите роднини, мајки и баби кои кажувале можебе во наше време било така или може тоа подобро да го направите. И сето тоа создава еден притисок кај нас, сакајќи да направиме најдобро. Но ние треба да се потсетиме дека кога гледаме некој родител на социјалните медиуми како го поминува времето со своето дете, тоа се само фрагменти, тоа се само исечоци од нивно позитивно, квалитетно поминато време, од нивни стрикни моменти,
А ние во тој момент кога ги гледаме тие сечоци, се соочуваме со реалноста на родителството, со нашето секојдневие, кое не е секогаш совршено и не може да се очекува да биде совршено. На тој начин важно е ние да бидеме автентични со себе, да бидеме реални со тоа што ни се случува во секојдневието и да прифатиме дека родителството има и позитивни и негативни моменти, и среќни и тажни, и сето тоа е нормално и сето тоа е важно да се случува. Колку е во таа насока и важно дека и од грешките може да учиме? Ова е многу важно што го кажувате. Релацијата меѓу родителот и детето е најважниот концепт што е важно да го направиме. Односно, најважната задача на родителот е емотивно да се поврзи со своето дете, да изгради однос на доверба, на почит, на меѓусебно разбирање и комуникација, а тоа го правиме, секој од нас го прави на свој автентичен начин, на свој начин како што знае, како што има вештини, како што има капацитети, но исто така тие капацитети се учат низ времето. Така што ние можеме да имаме свои ставови како тоа го правиме, свои очекувања од себе како тоа го правиме, но низ времето можеме тоа да го учиме како вештина, да учиме повеќе техники како тоа да го направиме, за односот со нашето дете да биде квалитетен, да биде здрав, јак однос кој понатаму ќе ни дозволи да се градиме уште повеќе, да можеме да изградиме релација која тоа дете ќе го јакне, ќе му пружи самодоверба, ние ќе му пружиме емпатија на тоа дете, ќе бидеме разбрани, а во спротивно ќе добиеме и разбирање од нашето дете. Постои ли универзален метод, рецепт кој што може да се примени во буквално секоја родителска опција или каде да научиме, постои ли училиште каде можеме да научиме како да станеме добри родители? Родителството итекако може да се учи. Ние учиме и од сопственото искуство, учиме и од нашите претходни генерации, трансгенерацијски модели и образци кои ни се оставени, учиме од другите луѓе, но исто така може да се каже дека постојат и школи за родители, односно насоки кои може ние да ги стекнеме од теоријата, праксата и професионалците. Во оваа прилика можам да кажам за проектот Флуриш при Институт Алтернатива, каде може да се стекнат вештини за родителство, односно тоа е проект во кој родителите и адолесцентите имаат можност да учат низ работилници како тие да го градат сопствениот однос, како да градат однос на емпатија, како да учат за развојните фази во кои тоа дете се наоѓа, да се разберат подобро, да учат за емоциите, како да ги споделуваат, односно да се справуваат со тешките емоции, да постават јасни граници, да постават колаборативен процес на решавање на проблеми и сето тоа како родители и деца да можат заеднички да го градат својот однос, односно да научат како да функционираат со себе. Живееме во едно динамично време во кое што сите сме пренатрупани со низа обврски, кога ќе дојдеме дома, како да немаме време тој стрес да го прекинеме, за да можеме да бидеме нормално функционални како родители. Како да научиме да се справиме со тој товар од една страна кој што го имаме во динамично време, а од друга страна да бидеме добар родител? Како што кажав на почетокот, да се биде добар родител не значи да се биде совршен родител. Иако ние времето поминато со нашите деца го поистоветуваме со добрината на родителството, односно со квалитетот на родителството, не секогаш е така. Квалитетно поминато време со нашето дете може да биде и некое кратко време од 15 минути до 30 минути, зависно од нашите обврски и потреби. Исто и потребите на своите деца. Ако ние сме тука за нашите деца кога имаат потреба за нас, ако пристапуваме со разбирање и ако тоа време што ние го поминуваме со нашите деца е исполнето со активности кои се важни за тоа дете, зависно од развојната фаза, нели? Макар и да е тоа кратко време во текот на денот, тогаш сме завршиле одлична работа. Тогаш нашето дете знае дека ние сме тука за него кога и да му требаме. А секојдневните обврски, она што секој ден динамиката ни го наложува, тоа значи дека ние важно е да стекнеме материјални добра, да го живееме нашиот живот на друг начин, во друг контекст, за потоа да се вратиме во нашите домови, тоа да може да го пренесеме дома на еден позитивен начин, односно да дадеме подкрепа, основа на тоа семејство да расте и понатаму. Така што доброто родителство не значи дека ние треба да поминуваме 100% време со нашето дете. Не значи дека ние треба да ги занемариме сите наши обврски, да се занемариме себе си и нашето време за себе да не постои, а да постои само време со дете. Важно е да е квалитетно, да е насочено, да е јасно за потребите на детето. Колку во таа насока е важно да бидеме искрени. Еве, например, кога сме тажни, да не ја криеме тагата, да не ги криеме чувствата. Колку таа комуникацијска отвореност може да биде важен двигател подосна во
како пренесување од родителство кон развојот на детето? Ние викаме дека е важно да градиме дете кој има емпатија, кој има самоувереност, а баш тоа, признавањето на чувствата, односно именувањето на чувствата, препознавањето на чувствата кај нашето дете и покажувањето на модел како ние ги препознаваме чувствата кај себе, ги именуваме кај себе, кажуваме дека ние некогаш сме биле лути, сме во моментот лути, затоа се однесуваме на тој начин, така и нашето дете ќе не моделира, ќе ги препознава собствените чувства. Кога ние зборуваме за емоциите, кога зборуваме за она што длабоко во нас се случува, ние градиме однос низ позитивна комуникација. Успеваме да препознаеме што ни се случува и успеваме да го репарираме тој однос. Доколку тој бил момент на лутина, кога ние можеби сме се расправале со нашето дете, и тоа се случува затоа што сме поттикнати од некои емоции, можеби има немоќ, родителот немоќ, детето, други околности. Важно е што ќе се случи откако тоа ќе се направи. Важно е како ќе го изградиме повторно тој однос. Кога ние би кажале дека јас бев лут во тој момент, ајде сега да направиме нешто друго за да го поправиме односот. Сега сакам да сме заедно, да разговараме за тоа и како тоа дете знае дека ние емотивно се поврзуваме, дека нашата лутина не значи исклучување, дека нашата лутина не е казна за тоа дете. Туку нашата лутина е моментална состојба, емоција која нешто предизвикала кај нас и таа може да се поправи, таа може да ни има функција да се изгради тој однос уште еднаш. Колку во родителството се важни границите? Колку тие може да бидат мерка за успешно справување со ситуации или неуспешно справување со ситуации? И како се важни границите. Јасните и здрави граници се основа за добро родителство, но тука зборуваме за јасни граници кои се познати и на детето и на родителот. Поставувањето на граници не значи да поставиме правила кои детето не знае зошто се тоа така поставени, а ние како родители од авторитарен начин го викаме тоа не може така и тоа е зацртано правило. Туку границите се поставуваат на начин кога ние застануваме со нашето дете и договараме дека правилата на однесување ќе се тие. Причините за тие правила исто така ќе ги објасниме, ќе се договориме кои се последиците за прекршување на правилата и на тој начин ќе знаеме која е границата на однесувањето и што е последицата ако таа граница се помине. А тоа на децата им дава структура, им дава јасност, им дава сигурност. Особено за малите деца е многу важно да имаат сигурност, да имаат јасна граница, зашто тоа им дава стабилност, им дава рутини. Рутината и како прави на тие деца да имаат чувство на сигурност и стабилност, дека нешто е предвидливо, дека нешто знаат што ќе се случи потоа. И тоа и како е важно кога се поставува граница. Би сакала да го споменеме повишувањето на тонот, казните, колку се тие дел од лошата стратегија во родителските тактики. Да, и ова како го кажувате, повишување на тонот и казните, јас сакам малце да ги одделам, затоа што повишувањето на тонот се случува, често се случува и кај родителите, и не секогаш не може да се очекува дека во родителството секогаш ќе имаме смирен тон. Тоа е идеал кој не сум сигурна дали некој може би го има постигнато, но откако ние ќе го, како што кажав, откако ние би повишиле тон, тоа го правиме можеби заради немоќ, заради преовтовареност, како што кажете, секојдневни обврски. Ние повторно после тоа можеме да изградиме близок однос, да застанеме, да разговараме, да се гуштеме, да се допреме, да бидеме тука еден за друг. Казнувањето од друга страна, ние можеби во психологијата сакаме да го кажеме примена на последици за лошо однесување, но во нашето понебе често се зборува тој збор казна и кога тоа така ќе се чуе, тоа е нешто тешко за детето да се прифати. Тоа е нешто како да кажува на тоа дете ти не си доволно добар. Ти не дека ова однесување не го направи добро, туку генерално како личност не си добар. Казнувањето, е важно да не се најважно е нашите емоции, особено нашите емоции на лутина, на игнорирање, на затварање во себе да не бидат казна кон детето. Нашите чувства не смеат да бидат казна за нашето дете. Кога ние го изолираме детето и викаме јас сум ти лут и не ти зборувам затоа што така те казнувам, тоа за детето е погубно. Го нема односот со родителот, а тоа и на тој начин не може да се изгради одново. Важно е да се примени последица, да се вметне последица, и јасно да се каже на детето како тоа се прави. Кога имаш
добро однесување, последицата е награда. Кога има лошо однесување, имаш последица која е поврзана со однесувањето. Ако ти денеска седиш 4 часа на телефонот, а дозволено е 2, се знае дека 2 часа ќе биде одземено. И тоа е причинско-последична логична последица на лошо однесување, но не е казна за личноста на детето. Го најдовте вистинското место пред домот МКЦ, поранешен дом на млади 25 мај, каде што делувавме како актери и каде што, да кажам, е потеклото на таткото на мојата ќерка, баш токму од овој дом. Затоа средбата за мене е необична или пак ме тера на многу сеќавања. А дали како актер сум на вистина и вистинска мајка, не сум сигурна ни до ден денес. Зошто? Затоа што многу долго време чекав да станам мајка и во животот, но и на сцената. Постојано играв дете, девојче, момче, потоа невеста, потоа принцеза и никако да стасам до улогата на мајка. Но сепак успеав и тоа да го направам, заедно со режисерот Синиша Евтимов, кој ми додели мајка во неговата представа Дипломец. Тогаш почнав некако да се чувствувам како сериозна личност и да играм на таа карта дека може снешка да биде и мајка. Вака искрено ја започнува својата инспиративна приказна актерката Снежана Конеска-Руси. Мене ме немаше на многу настани во семејството, дали новогодишни празници, дали родендени, не дека сум ги заборавала, ами напротив не бев присутна. Често на гостувања во одредени градови, театри низ Македонија, по 1 месец, по 2 месеца, гостувања низ бивша Југославија со својот театар, така што тоа за мене секогаш беше прво. А домот и кога бев дома, не бев присутна со мислите. Може би со очите да, но со мислите на некое друго место. Кога професијата бара целосна посветеност, често токму семејството ја плаќа цената на времето. Моите први чекори веројатно се во радиото и телевизијата. Значи на македонската радио-телевизија. Тие ме научија како треба да се однесува едно 10-годишно дете, потоа девојче во гимназиските денови, за потоа да стане и некаква младинка или возрастна девојка, за да биде презентер, наратор, водител, актер на радиото на Радио Скопје. И што ќе забележам? Моите средби со постарата генерација. И во радиодрамата, и во спикерската група. Мене тие ми импонира. Јас од нив веројатно сум учела. И ден денес го кажувам Стефан Зиглин, кој што најправилно не научи да говориме, да читаме. Сепак поседувам прима виста способност за такво читање и ми беше лесно. Миодраг Шаурек не го заборавам, кој што не внесе во таа детска, што викам, програма за деца, и телевизиски емисии, и радио емисии, па Спасен Нелов, Цветанка Трпкова, Зорица Георгиева, Таска Балабанова, тоа беа мои другарки, ако беа возрастни, повозрастни од мене, но тоа беа моите другарки од кои што учев, слушав и веројатно нешто сум научила. За потоа во театарот повторно да се вратам во детските игри. И затоа велам дека што ме научија мене децата. Прво институциите ме научија да работам со децата, односно децата ме научија дека играта е нешто најважно. И во театарската уметност играта е главна, како што и на нашата професија. Без игра не можете ни да направите некој лик, ни пак неговото дејство. И токму затоа, денес отворено зборува за она што многу родители го чувствуваат, но ретко го признаваат. И оттаму велам дека веројатно ги разбирам емоциите на децата, но многу сум сомничава, се вели тоа. Никогаш не верувам на прв поглед, затоа што зад првото лице се крие опачината на лицето. Односно, театарот ме научи да го барам подтекстот. Не верувам детето што ќе ми каже прво, ми напротив, го читам подтекстот, што е тоа што би сакал да ми каже. А децата се многу дрски, многу отворени, поставуваат најнезгодни прашања, најнеобични, но за мене тоа е како да сум се пронашла јас себе си, оти јас сум таква. Но секое искуство носи и лекција. Редот и дисциплината се исклучително важни. Мислам дека не сум успеала да направам баланс. Секогаш кажувам дека за мене прво била работата. Веројатно така сме и едуцирани. Работните задачи, прво е тоа саатница на задолжените задачи, работи и така натаму. И едноставно балансот не постоел
кај мене во семејството. Тоа што сум сакала, тоа сум правела и затоа сум така својствено дете. Одам по свое, може би некој ќе каже и наетлива, но јас го прифаќам и тоа дека е дел од инаетот, но тоа е тоа што главно сум сакала. Битно е да сакаш да го правиш тоа што го работиш. Во воспитувањето вели љубовта е основа, но без правила и граници таа не може да расте во вистинска насока. Прво ред и дисциплина. Без тоа нема ништо. Сатница на задачите, тоа го говорам, да се исполни денот, затоа што сметам дека сега родителите се позафатени отколку порано и едноставно потоа се тие таксисти, велам, бидејќи ги носат своите деца на разни воншколски активности. А порано се беше сведено во рамките на училиштето и веројатно нам ни беше полесно да ги имаме тие активности, но затоа имавме ред и дисциплина, почитување. Има некои особени квалитети кај децата што се пројавуваат, но тоа е вреднување од едниот родител или другиот. Битно е да се најде флуидот меѓу детето и родителот и едноставно не секогаш успева со двајцата детето да воспостави контакт, како што ние како глумци воспоставуваме контакт со публиката. И јас сега ќе се потсетам на една своја ситуација од првата Дајте музика, кога одејќи низ Карпош во Лептокарија до мене мојата ќерка и кога виде цела група деца притрчуваат, ме гушкаат и ме бакнуваат, таа се налути и се оддели од мене. Па ти не си нивна мајка, ти си моја мајка. Ма тие сакаат да покажат нешто, велам, кон мене. Јас тоа го почитувам и едноставно тоа нешто предизвикува кај тебе и радост и восхит, за да можеш да продолжиш и натаму. Нема идеална формула за родителство. Едноставно мора да се обидувате да пробувате. Пак е тоа дел од нашата театарска работа, пробата и само проба. За еден лик да воспоставиш и да го ставиш на сцена во една представа, потребно ти е време од 2 месеца. А за да воспоставиш близо контакти со своите деца, ќе ти требаат, знаеш колку години живот. Мислам дека сега ми возвраќа веројатно ќерката со некои прашања, одговори, совети, кои што јас веројатно не сум успеала да ги поставам и да ги одредам, затоа што сум била страшно строга и крута. За мене прво било учењето и се друго. Без тоа, без ука, наука, знаење, нема ништо. Затоа што колку и да се менува времето, некои вредности во родителството остануваат исти. Вредноста е постојана. Вредноста, талентот, способноста, знаењето, уката, науката, способноста да работиш некој одреден или музикалноста, па да се одредиш на тој дел. Значи, вредностите се тие, само ние како луѓе се олошивме и едноставно тој мериторен систем на вреднување не го почитуваме, го игнорираме, па дури и го негираме. А може би токму во тоа и е вистината. Дека не постои совршен родител, туку само родители кои секој ден учат како подобро да ги разберат своите деца. Како родители, ние често повторуваме она што најдобро го знаеме. Најчесто она што најдобро го знаеме потекнува од нашето претходно искуство. Нашите искуства од времето кога сме растале во нашето семејство се важната основа за вредностите и верувањата кои ги применуваме кон нашите деца, родителството и семејствата. Да се биде родител е најважната работа која може да ја имате. И најубавата. Оваа работа трае доживотно. Ниеден родител не ги знае сите одговори. Односот родител-дете почнува да се формира веднаш со самото зачнување на детето. Иако некои истражувања покажуваат дека веројатно и многу порано односот почнува да се гради, каде во перцепцијата, во ставот, во убедувањето, во верувањето на родителот во однос на родителството. Иако не може да се исклучи моментот дека кога ќе добиеме дете, многу од убедувањата, верувањата и ставовите можеби ќе ни се сменат, ќе ни се моделираат или ќе научиме нешто ново, ќе се психоедуцираме.
Што значи дека повеќе би дала акцент на тоа не кога се создава односот, отколку на тоа дека односот е нешто што е регенерабилно, нешто што е променливо, нешто кое што можеме денес ако одлучиме да го смениме и да работиме во однос на тоа, немаме таква пречка која што може да не спречи да обновиме и да вратиме здрав и успешен хармоничен однос родител-дете. Не постои еден родителски начин кој што е универзален и им одговара на сите родители. Родителството бара разбирање, упорност, фантазија, енергија, знаење и трпеливост. Секој родител и секој возрастен треба да знае дека детето може да опстане и најдобро ќе напредува во средина која што е за него позитивна и која што го стимулира неговиот напредок согласно неговите интереси, меѓутоа секако тука да постојат некои одредени принципи, правила и вредности кои што треба да се пренесуваат. Сега малку во контекст на ова јас би додал, во последно време е многу актуелна позитивна придавката. Дали ќе биде тоа во пристапите, дали ќе биде во родителство, дали ќе биде во размислувањата. Сметам дека треба да се направи на јасна граница помеѓу тоа што е позитивно, а што е тоа што го стимулира напредокот на децата, затоа што не секое позитивно искуство е напредок за детето и не секое негативно искуство може да наштети на развојот на детето. Да речеме, во последните години многу забележливо е отсуството на срам. Срамот како емоција прави напредок, личен развој. Многу често се забележува да децата, па и возрастните веќе го немаат тоа чувство или го надминуваат на некој начин само за да можат да ги задоволат собствените потреби. Меѓутоа, тоа што претходно било, што се пренесувало низ генерации и низ поколенија, дека како се воспитуваат децата, тоа и ден денеска обстанува. Ние пробуваме да го модифицираме сето тоа и да даваме нови називи и имиња, ама суштината на сето тоа е иста. Детето мора да биде згрижено, мора да се задоволат првенствено физиолошките потреби негови, па понатака одат сите други скалила за да стигнеме до самореализација. Не можеме на мало дете да му дадеме избор од 2 години да одлучува што и како ќе прави во текот на денот, што ќе јаде, колку ќе јаде, колку време ќе помине пред телевизија и такви работи. Сите го сакаме најдоброто за нашите деца, но да се биде родител не е секогаш лесно, а за многумина родителството не е инстинктивно. Секој стил на воспитување креира една нова личност. Ние возрастните сме тие кои што сме одговорни за какви генерации понатаму ќе произлегуваат и како генерациите ќе го почитуваат авторитетот во своите собствени секундарни семејства, но и надвор во општеството. Авторитарен, односно диктаторски стил на воспитување создава лице, односно возрастно лице кое што е несигурно во себе, по секоја се наслуша, имаме агресивно однесување, можеби некој се појава на алкохолизам, користење на некои наркотични средства, промискуитет и тоа дете, односно таа возрастна личност не е сигурна во себе. Секој родител прави грешки и учи преку искуството. Децата и родителите учат заедно. Сите треба да сватиме дека не постои совршен родител. Не постои ни совршено дете. На децата им треба кратка и јасна насока што јас барам од тебе. И тоа треба доволно пати да им се повтори за да стане дел од нив. Например, 4,5 до 5 години во животот на детето е потребно за да ги интегрира семејните вредности и она што се случува во нашето семејство. Значи, доволно пати тоа треба да му го повториме делумно со збор, уште повеќе со дело, за да стане дел од него. А ние што правиме? Всушност, тука е и многу непознавање, нели, на многу нешта. Јас на една од првите едукации, знам, останав баш без зборови, затоа што така сме, нели, воспитувани, вети ми, се беше советување, вети ми дека нема да го повториш тоа, па секој од нас ќе го повтори, па гледаш разочарување кај родителите, па престануваш да веруваш на себе и така натаму. А всушност, кај дете до 4,5-5 годишна возраст, вели, и неговата иднината во поимањето на нештата кај него трае 45 минути. Толку може да ти вети. За 45 минути е иднината. Сега колку ние го нарушуваме тој наш
однос затоа што имаме нереални очекувања од децата. Од една сакаме да бидат рамноправни на нас по искуство, по знаење, по вештини и да имаме човек кој што ќе ги исполнува нашите наредби, а при тоа да се однесуваме како лош шеф во семејството. Значи, шефот твој да ти ги каже најпогретните зборови, срам да ти е, како можеш да го правиш тоа, баш онака да те смали до до толку и после да бара од тебе да се однесуваш добро. Децата на сите возрасти постојано гледаат, слушаат и учат од нивните родители. Тие гледаат како ги правите работите, како ги изразувате чувствата и како се однесувате кон другите. Ако би направиле паралела некогаш и денес, а е потребно, бидејќи знам дека темата која ќе ни се провлече е свесното родителство во овој наш разговор, односот некогаш до неодамна, па кој што се уште живее, еден несвесен однос во смисла однос субјект-објект, кој што потекнува од времето кога па како му доаѓа тоа, значи некаде 16-тиот век, се сеќаваш, сигурно се сеќаваш и тие сега да го упростиме муабетот и нашите гледачи, учевме дека се раѓаме како табула раса, како празна табла, нели? И дека обврската на родителите е всушност да ја испишат таа табла преку воспитувањето и преку социјализацијата. И баш заради тоа толку долго време доминантен е тој авторитарен пристап во воспитувањето, кога задачата на родителот било родителот да каже, детето да послуша. Значи ти немаш никакви компетенции, ти ништо не знаеш за животот, јас ќе ти кажам како треба. Сега што се случува понатаму, нели науката веќе крајот на 19-тиот век потврдува дека децата не се раѓаат без никаков потенцијал, туку напротив социјални суштества кои што имаат мноштво компетенции и потенцијал, само им недостига искуство. И сега нели во науката додека нешто се потврди, некогаш поминуваат и векови. И еве сега го живееме тој транзиционен период кога треба конечно да сватиме и ги гледаме ние на виделина излегува, посебно ковидот ги извади сите ментални нарушувања кои што ги донесе авторитарниот модел на воспитување и сега треба да направиме големи корекции. Научниците откриле дека односите меѓу родителот и детето во раните години влијаат на мозокот на детето на различни начини. Раните позитивни односи со родителите ја стимулираат љубопитноста, самодовербата и сигурноста кај децата. Овие односи ќе им помогнат на децата подобро да се снаоѓаат во животот. Кога јас во денот на секој од своите 3 деца, во зависност нели од која возраст се, 2-3 до 5 минути. Оти некој ќе каже нели, тоа е захтевно да седнеш ти со своите деца, бара многу време. Кога само ќе им ја нахранам душата со она што им е потребно, а тоа е моето присуство во кое што не поучувам, туку ги слушам. Знаеш, во тој момент се вика, србите го имаат бивање. Значи, постоиме во овој момент, јас и ти, и никој од никого не бара ништо. Тоа е тоа поврзување, таа суштинска потреба на децата да се почувствуваат и видени, и дека тоа е таа безусловна љубов во најчистиот облик. Кога сме заедно, а ништо не барам од тебе. Значи, кога зборувам за поврзување, не е тоа сега јас ќе седнам со тебе, за ти после да седнеш да ја напишеш домашната. Не, тоа постои секој ден и е наш ритуал. Кога јас тоа ќе го направам во текот на денот, јас ништо друго не правам со моите деца. Тоа што биле нивните основни, мислам, нели, екзистенцијални потреби, нели, физиолошки, сето тоа во зависност од нивната возраст, сето тоа се исполнува, но сакам да кажам, дали напишал домашни, сите тие работи е веќе предадена одговорност на моите деца и тоа функционира безпрекорно. Зошто? Затоа што јас имам потполна доверба во него, ама не на зборови. Не му кажувам јас само лажно верувам во тебе. Го чувствува тоа. И ако направи грешка, си ги чувствува последиците на грешката. А јас сум пак тука да го разберам, да го утешам и ако му е потребна мојата помош,
да му помогнам заедно да ја исправиме грешката. Ако не, тоа е патот на учење, тоа е животот. Знаењето како се развива мозокот на вашето дете е добар начин да се разбере како децата размислуваат, чувствуваат и се однесуваат. Децата располагаат со ограничени можности да размислуваат и да бидат разумни. Тие не можат да ги поврзат своите чувства, мисли и однесувањето во раните години. Раните искуства и средини имаат силно влијание врз развојот на мозокот кај децата. Затоа семејствата помагаат да се обликува биолошката структура на детскиот мозок. Поддржувачките, грижливите и постојаните односи помеѓу децата и нивните родители се клучот за здрав развој на мозокот. Позитивното родителство представува присутност на овде и сега на родителите, на двајцата родители, негување на емоционалниот дел, односно валидизација на секоја емоција на детето, воедно и поставување на правила, односно водење на една ред и рутина во однос на хигиена на сон, во однос на исполнување на домашни задачи кои што се дадени нели од страна на училиштето, дополнителни активности кои што детето ги следи во едно секојдневие и сето тоа произлегува со договор. Допирањето, држењето, тешењето, лулкањето, пеењето и изборувањето со малите деца обезбедува неопходна стимулација за развој на нивниот мозок. Токму и затоа се истакнува дека на бебињата и малите деца треба да им се зборува многу и да им се чита. Како родители ги развиваме детските вештини преку повторување и вежбање. Ова придонесува да се зајакнат врските во мозокот. Емоциите понекогаш може да ги обземат родителите. Разбирањето од каде доаѓаат ни овозможува да го смениме начинот на кој се однесуваме кон нас и со нашите деца. Играјте со децата колку што можете повеќе. Охрабрувајте ги да се занимаваат со физички активности, како гимнастика, возење велосипед, играње со топка, скокање или трчање. Поддржувајте ги да бидат исполнети со надеж и да бидат оптимисти. Охрабрувајте ги и фалете ги кога тие експериментираат со нови искуства. Бидете реални што може децата да направат на одредена возраст. Не правете да се чувствуваат неуспешни кога ќе им дадете да прават нешто што не е соодветно за нивната возраст. Помогнете му на детето да превзема мали чекори и да го почувствува успехот. Не критикувајте ги децата ако не успеат. Фалете ги нивните напори. Подготвувајте ги малите деца за промени. Дозволете им да се впуштат во нови искуства кога тие ќе можат, а не кога вие сакате. Ниеден родител не е идеален. Понекогаш и не реагираме на недобриот начин. Во оваа приказна се обидовме да пренесеме поуки како родителите да бидат подобри, како да се разберат кога грешат, но и како да го поправат она што го сгрешиле. Како родители треба да сватиме дека грижејќи се за нас, придонесуваме добро да се грижиме и за нашите деца. Довидување!